Поради не толку обилните врнежи кои ја зафатија Македонија и Скопскиот регион, неделава повторно под вода покрај македонските подморници е и зградата на архивот на Република Македонија. Инаку, таа зграда ги чинеше граѓаните 42 милиони евра и е дел од проектот Скопје 2014. На оваа тема, прилог подготви нашиот репортер Дениде Вито. Се наоѓаме во новата зграда на Архивот на Република Македонија, каде што е сместена малтене целата наша историја, која што преточена во документи од разни периоди, укажува на времето на борбата на ослободување од турското робство, положбата на Македонија во кралството СХС, борбата во Втората светска војна, како и разни документи откако преку борбата со фашизмот добивме своја држава. До мене се наоѓа господинот Дарко Сенковски. Сега ќе го запрашаме дали навистина документите се чуваат во крајно несоодветни услови. Дечко, тоа е класичен нонсенс. Ја да ти кажам. Значи, дали мислиш дека ние би дозволиле цела наша македонска историја туку така да отиде? Значи, дајте молам. Да, но како што можам да забележам, има доста документи у водава. Дечко, да те прашам, која пише историјата? Луѓето, така? Што се луѓето по состав? 70% вода. Значи, све од нив е направено. Не знам како ќе се уништи, стварно не ми е јасно. А дали документиве се уништуваат овдека у водава? Дечко, ти архивар ли си, бе? Па не, ама... Па што не, ама? А ја да земам да бидам новинар место тебе, може ли? Па можеш, веројатно не е толку тешко, да ти кажам. 11 и 15 уште не сум бил на доручек. Значи не сум взел пауза и највише што се нервирам кој ќе останат вака несреди документи и ја треба да идам да ги барам. Како што и сами видовте, нашиот соговорник демонстративно нурна под вода, а сега и ние ќе сидеме од тука додека он не се удавил. Студио?